контрола. Расклопени хеликоптери во камиони се забележани во вторникот во близина на Куманово. Според возачите, камионите биле натоварени со воени хеликоптери од типот Ми-8. Тие вела дека тргнале за Украина, но дека ќе се вратат пак да земат уште 6 други хеликоптери. Од Министерството за одбрана дознавме дека хеликоптерите и припаѓаат на воздухопловната бригада на Арама и се носат на реперирање, но не прецизираа каде. Отаму заради безбедносни причини не кажаа ниту колку време ќе трае процесот на репарирање. Но вела дека последните два хеликоптери кои се вратени и ставени во функција биле репарирани во Литванија. Во текот на денешниот ден отпочнато е превезувањето на дел од хеликоптерите на воздухопловната бригада на Арама. Ремонт на хеликоптерите во согласно со долгорочниот план за развој на одбраната. Впрочем, резултатите од почетокот ги видовме на почетокот на овој месец, кога два од хеликоптерите на Арама по ремонтот беа ставени во функција на воздухопловната бригада. Извори од Арама вела дека во март 2015 на хеликоптерите им стекле дозволите за летање и според договорот за сервисирање истите треба да се репарираат во Украина, каде и биле купени во 2001 година. Веќе две години според Арама 8 хеликоптери останале надвор од употреба, бидејќи оделот за воздухопловство во Лугански бил тотално уништен како последица на актуелната војна во Украина. Пензионираниот генерал Илија Николовски рече дека политичката ситуација не ја оди во прилог на армијата. Пошто не е објавено која е цената, меѓутоа инсајдерски информации има дека подобро е да се купат нови хеликоптери него да се врши ремонт на овие хеликоптери. Во една ситуација кога имаме технички министер за одбрана, мислам дека времето не е погодено и не е соодветно. Технич, ако веќе досега тоа не го направиле, треба тоа да се остави некоја друга влада. Додека хеликоптерите се надвор до потреба, пилотите ризикуваат да ги изгубат своите лиценци. Велат од Арама, бидејќи според стандардите на НАТО, пилотите мора да исполнат одреден број на часови на летање. Одреден пилот кој добил дозвола од управата хеликоптер Ми-8, Ми-17, Ми-24, ако нема потребен број часови летање во воздух, ќе изгуби дозволата и треба дополнително да полага. Сегашните пилоти кои нема што да управуваат, поминуваат одредени часови летање на симулатор. Сегашните пилоти кои нема што да управуваат, поминуваат одредени часови летање на симулатор. Според податоци на Министерството за одбрана, воздухопловната бригада е опремена со транспортни хеликоптери од типот Ми-8 и Ми-17 и борбени хеликоптери од типот Ми-24. За модернизирање на армијата во период од 10 години потрошени се 317 милиони евра.